Преполни контејнери, расфрлан смет наоколу, мини диви депонии. Ваква е сликата веќе неколку недели во Тетово, кој тоне во отпад. Граѓаните велат дека екипи на јавното комунално претпријатие Тетово не го собираат редовно сметот во градот, каде нема и доволно контејнери. Незадоволни се од одржувањето на хигиената на јавните површини. Го гледате сами како е. Ево, сликајте од сите страни за никаде. Не е баш најдобро. Густа населба, прљаво, прљавштина е. Ево, гледајте како е, изгледа. Контејнери не пуни со смеќе, видите, сами свртите камера, па ќе видите. Еве, конкретно се наоѓаме во местоста на православните гробишта. Веќе неколку недели има контејнер, нема контејнер. Од ЈКП Тетово посочија дека со доаѓањето на пролета се зголемуваат количините на смет кои го фрлаат граѓаните. Овој месец велат дека дневно собираат по стотина тони смет повеќе од претходниот. Истакна дека проблемот ќе се реши и ќе започнат да го собираат сметот повеќе пати во текот на денот. Најави и поставување на повеќе контејнери. Сега во април, мај, значи, дека ние одиме до 270 тона повеќе ѓубре. Проблемот со комуналниот отпад ќе се зголеми со доаѓањето на печалбарите, кога количините на смет собрано од домаќинствата се зголемува двојно. Од општина Тетово пред неколку години најавија проект за подземни контејнери, кои би собирале многу повеќе отпад кој не би се расфрлал наоколу. Но директорот на ЈКП Тетово, Џелјал Цека, рече дека идејата за подземни контејнери најверојатно нема да се реализира во следните неколку години.